Денес е 1 мај, Меѓународен ден на трудот, кој се празнува на првиот ден од мај во знак на почит кон жртвите од штрајкот што се одржал од 1 до 4 мај 1886 година во Чикаго. Целта на првомајските демонстрации во Чикаго била да се издејствува воведување осумчасовен работен ден, но полицијата употребила сила и имало жртви. Организаторите на штрајкот биле изведени на суд, а четворица од нив биле погубени. Три години по демонстрациите во Чикаго, на првиот конгрес на Втората интернационала што се одржала во Париз во 1889 година, донесена е одлука секоја година на 1 мај да се одржуваат масовни демонстрации во сеќавање на чикашките работници. Оттогаш 1 мај е државен празник во повеќе земји во светот. Во Македонија до 2006 година тој се празнуваше два дена, на 1 и 2 мај, но од 2007 година се празнува само на 1. Демонстрациите, мирни или поагресивни, сѐ уште се актуелни во повеќе земји во светот. За денес во организација на Сојузот на синдикати во Македонија и Конфедерацијата на слободни синдикати најавен е солидарен марш низ улиците на Скопје во чест сеќавање на историската борба на работниците од целиот свет за унапредување на нивните права. Мотото на солидарниот марш е колективни договори, работен однос на неопределено време и сигурни плати, а целта да се подигне свеста на работниците за потребата за борба за да ги заштитат своите работнички права. Учесниците на маршот се движат по утврдена патека од пред зградата на Сојузот на синдикатите на Македонија во Скопје, покрај Собранието на Република Македонија, се до плоштадот Македонија.